Почитувани, продолжуваме да работиме во интерес на граѓаните и да ги откриваме злоупотребите во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Денеска пред јавноста и пред граѓаните објавувам нови факти и докази зошто министерот Михаил Цветков треба да си поднесе оставка, и тоа веднаш. Ова е класичен фалсификат договор за закуп на земја во село Брод, општина Новаци. Еве го договорот. Еве го договорот за краткорочен закуп на 35 хектари земја, која прво ја добива таткото на председателот на Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМН и актуелен председател на Советот на општина Новаци, Димитрија Мицевски, а потоа со фалсификат, буквално со бришење и тоа со коректор на неговото име, е напишано името на неговиот син Пец. Но ова не е најголемото прекршување на законот. Самоволието на луѓето блиски на Никола Груевски нема крај, што се гледа и од еден друг документ. Еве го записникот за воведување во владение на овие 35 хектари земја, кој се подпишува 10 месеци пред и воопшто да има договор за закуп на земјата. А како председател на подкомисијата, записникот го подпишува повторно раководителот на подрачната единица на Министерството во Битола, познатиот Илија Србиновски. Како е ова возможно? Како може да се стави во владение нешто за што нема договор? Како може да се дозволи, а потоа и толерира, вакво класично фалсификување на договор за закуп на земја во сопственост на државата, кој подоцна е потврден од страна на Министерството, што се гледа од еден друг документ. Имено, фалсификатот на договорот се прави пред истекот на краткорочниот закуп, кога на барање на Илија Србиновски се бара премолчано продолжување на договорот. Ова е официјален документ на Министерството со кој се легализира самиот договор. Од тука прашуваме, дали е ова пракса на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство? Колку вакви премолчени договори има? Колку хектари земја наместо кај вистинските земјоделци на овој начин завршуваат кај луѓе блиски на власта? На овие прашања треба да даде одговор министерот Цветков. Ако за него не беа ништо 10 хектари на земја на Илија Србиновски, додека земјоделците молат за парче земја за екзистенција, тогаш еве дополнителни аргументи и документи зошто треба си поднесе оставка. Бегање од одговорност нема да има. Секој што го прекршил законот ќе мора да одговара. Македонија тргна по незапетлив пат кон промени и промените ќе се случат. Во оваа држава ќе се врати правото и правната држава. Благодарам. Прашање. Интерпелација во собранието со министер. Ние ќе продолжиме да работиме во интерес на граѓаните, во интерес на земјоделците, на откривање на сите овие злоупотреби кои што биле правени во рамки на Министерството, а со кои што гледаме се поврзани луѓе блиски на Никола Груевски и на Сашо Мијалков, и ќе ги преземеме понатаму сите наши инструменти кои што ни стојат на располагање како вклучително и како најголема парламентарна партија. Дали сте во можност сега во Министерството да се ревидира од оваа позиција? Ја од ова договор бидејќи актуелен и важен. Да, ја од оваа позиција ќе ги преземам сите права кои што ми ги дава законот. Исто како што покренавме постапки за првичниот случај за Илија Србиновски, еве гледаме дека случаите поврзани со Илија Србиновски немаат крај. Така да ние ќе ги преземеме сите и правни и политички инструменти кои што ни стават на располагање. Благодарам.